Почитувани граѓани, Владата на Република Македонија и Министерството за култура, негувајќи ги историските традиции и љубов кон татковината, а сакајќи трајно и музеолошки да ја одбележат историјата на борбата за слобода, државност и самостојност на Македонија, почнаа со изградба на музејскиот комплекс Музеј на македонската борба за државност и самостојност, Музеј на ВМРО и Музеј на жртвите на комунизмот, кој моментално е во завршна фаза. Владата на Република Македонија ги повикува сите заинтересирани граѓани кои имаат во сопственост експонати, како што се предмети, оружје, облека, фотографии, документи, карти, мапи, одликувања и слично, а кои би биле во функција на збогатување на овој музеј, да ги подарат на државата или да достават свои понуди за откуп. Сите граѓани кои ќе подарат свои експонати од претседателот на Владата на Република Македонија Никола Груевски ќе добијат благодарница за посебен придонес во оформувањето на оваа значајна музејска збирка. Доставените експонати за откуп ќе бидат разгледани и валоризирани од стручна комисија. Заинтересираните граѓани кои имаат во сопственост ваков вид експонати може да се обратат или да ги достават до Државниот архив на Република Македонија, Скопје, улица Григор Прличев, број 3, лице за контакт магистер Бранислав Светозаревиќ, телефон 02 3 115 783, факс 02 3 165 944, имејл info@arhiv.gov.mk.